Почитувани, првиот човек на општина Ѓорче Петров, Александар Наумовски, веќе цели две години не се појавува на седниците на Советот на општина Ѓорче Петров, а за неговиот мандат од 4 години присуствувал едвај десетина пати, и тоа во првите две години. Замислете, човекот кој треба да биде блиску до граѓаните и да ги решава нивните проблеми, не сака да дојде на седница на Советот, каде советниците ги поставуваат своите советнички прашања, кои што се всушност секојдневни горливи проблеми на жителите на Ѓорче Петров. Наместо да дојде на седниците и да се соочи со вистинските и реални проблеми кои ги имаат Ѓорчепетровци, Наумовски договара партиски состаноци низ населените места во населбата и заедно со неговите сопартици се бодрат за незначајниот и смешен учинок кој тој го има како градоначалник на општината. Сепак Наумовски треба да знае дека рејтингот не се создава преку ноќ и со лаги и манипулации, туку со макотрпна работа и посветеност, кои тој за 4 години не ги демонстрираше. Токму затоа, на само 3 месеци од истекот на неговиот мандат, Наумовски се обидува да закарпи некоја дупка повеќе и да им вети на граѓаните брда и долини, се со цел да успее да се избори во партиските кругови за втор мандат. Но повторувам, рејтингот не се создава во партиските седишта, туку помеѓу сите жители на Ѓорче Петров, а тие одамна го прочитаа и знаат дека е главниот виновник за четиригодишната стагнација на општината. Наумовски можеби умешно успева да ги избегне советничките прашања и советниците на ВМРО-ДПМНЕ, криејќи се по локалните мејани заедно со неговите партиски пајташи. Но во октомври ќе мора да излезе пред судот на народот и да се соочи со болната вистина дека ќе доживее страшен пораз. Уште само 3 месеци и општината ќе биде ослободена од овој неработник и главен поддржувач на урбаната мафија. Уште само 3 месеци и Наумовски ќе мора да се соочи со Ѓорчепетровци, а потоа да одговара за сите криминали кои што тој ги направи во изминатите 4 години. Ви благодарам.